Минута по минута, час по час, ден по ден, со фолклорниот ансамбл Тиквиш при Домот на културата Иван Мазов Клима од Кавадарци. Во Сараево, главниот град на Босна и Херцеговина, каде што кавадаречките играорци учествуваа на 8-миот поред меѓународен фестивал на фолклорот Сараево 2005. Од 17 до 23 јули 2005 заедно со фолклорни ансамбли од Италија, Босна и Херцеговина, Шпанија, Хрватска, Германија, Полска и Сенегал. Ова е трета и последна емисија посветена на овој фестивал, еден од најпознатите во регионот на Југоисточна Европа и настапите на најголемите кавадаречки културни амбасадори фолклорниот ансамбл Тиквеш. Одиме таму каде што застанувме минатата емисија. Веќе е четврток, 21 јули во Сараево. Фестивалската програма вели излет на Врело, Босна. Поточно, заеднички излет на сите фестивалски учесници на најпознатото излетничко место во околината на Сараево, изворот на реката Босна. Сончев ден, прекрасна природа, гостопримливи домаќини, бистра вода од изворот на реката Босна, мала прошетка, пријателска фудбалска утакмица со членовите на ансамблот од Сенегал со вистинско навивање и која патем заврши 1-1, разгледување на излетничкиот комплекс и по некој купен сувенир за спомен од Сараево и Босна и Херцеговина.
Овој фестивалски ден всушност го содржеше и последниот официјален настап на кавадаречките играорци на фестивалот во Сараево. Многу време за попладневен одмор немаше. За да настапот помине во најдобар ред, во студентскиот хотел Неđarići, каде фолклорниот ансамбл Тиквеш беше сместен заедно со останатите учесници, се извршени подготовките на народните носии и музичките инструменти и време беше да се замине на последниот концерт. Целовечерниот концерт на кој сите учесници настапија со по две кореографии се одржа во општината Ново Сараево, на Долац Малта, на големата фестивалска сцена, а сето тоа по дефилето низ оваа општина, кој започна на плоштадот на Хероите и заврши на платото на Долац Малта, пред просториите на Сараевскиот фолклорен ансамбл Лола, каде што учесниците го чекаа својот ред за настап.
Вечерниот концерт ја покажа умешноста на сите ансамбли учесници, убавината и раскошот на разновидниот автентичен фолклор, а бројната публика не ги штедеше аплаузите наградувајќи ја изведбата на големата фестивалска сцена. Членовите на фолклорниот ансамбл Тиквеш, свесни за важноста на последниот фестивалски настап, составен од две атрактивни кореографии на македонски игри и песни, докажаа дека ги заслужија сите аплаузи на фестивалот во Сараево и почитта и гостопримството кој го покажаа сараевчани кон кавадаречкиот ансамбл. Овде можеме само да ја повториме констатацијата дека кавадарци може да се гордее со своите играорци и начинот на кој тие ги представуваат својот град, својата држава и културните традиции на својот народ. Можеме да кажеме и дека во меѓувреме во неформалните контакти, но и официјалните средби со останатите ансамбли, со размена на адреси, информации, проспекти и флаери, видео и аудио материјали, стана јасно дека кавадаречките играорци со своите квалитетни изведби се добре дојдени на големите европски фолклорни фестивали. Оттаму и не е воопшто чудно што фолклорниот ансамбл Тиквеш доби покана за гостување во Вроцлав, Полска, Кори, Италија, потоа во Шпанија во срцето на гордата Баскија, како и на фестивали во Хрватска и повторно гостување кај нашите пријатели во Сараево. Но да се вратиме на последниот фестивалски настап. Тој изгледаше вака.
Повраќањето во хотелот и растаретувањето од поголемиот дел на фестивалските обврски со големо задоволство од успешните настапи на фестивалот во Сараево следуваше заслужена забава која започна со членовите на сараевскиот ансамбл Баш Чаршија, за да во неа се приклучат и членовите на ансамблите од Полска, Италија, Шпанија и Сенегал. Многу нови пријателства, чија потврда ќе доаѓа во деновите кои се пред нас, сосем заслужено. А заслужен беше и одморот пред денот предвиден за посета на македонската амбасада во Сараево и официјалното затварање на 8-миот меѓународен фестивал на фолклорот Сараево 2005. А петокот 22 јули во Сараево започна на најдобар можен начин. На патна кај Грбавица, каде е сместена амбасадата на Република Македонија во Босна и Херцеговина, од чест на успешните гостувања во Сараево, го добивме и најубавиот поклон од нашите фестивалски водачи, нашите драги пријатели Минела и Семир. Во амбасадата на Република Македонија во Сараево пристигнавме околу 11 часот. Со оглед на тоа што македонскиот амбасадор, господинот Михајло Трпковски, беше службено одсутен, наш домаќин беше конзуларниот службеник во амбасадата, госпоđица Марика Богоевска, која срдечно не пречека и ни раскажа за успешната и искрена долгогодишна соработка меѓу Република Македонија и Босна и Херцеговина.
Следната дестинација која ја посетивме беше стадионот и службените простории на фудбалскиот клуб Железничар. По некоја фотографија за спомен, па нашата кратка прошетка низ Сараево ја завршивме со заминување во ресторанот Паркот на принцовите. Во овој ексклузивен ресторан, организаторот на фестивалот приреди заеднички ручек за сите учесници. Ресторанот нудеше фантастичен панорамски поглед на цело Сараево. Додека гледате инсерти од Сараево, би сакал да ја искористам приликата и од се срце да ги споменам имињата на луѓето кои беа наши домаќини, а беа и во организацијата на фестивалот. И мора да се каже дека одлично си ја завршија работата. Почнувајќи пред се од нашите фестивалски водачи Минела Мемелеџија и Семир Башич, директорот на фестивалот господинот Халид Кубуровиќ, главниот технички организатор госпоđата Алиса Хаџимехановиќ, господинот Реуф Ибрахимевиќ, нашиот пријател Емир Капиќ, кој прв ни посака добре дојде во Сараево, но и после да ни посака среќен пат до Кавадарци, а би ги спомнала и Дина, Ениса, малиот Елвис, но и сите други кои покрај фестивалските обрски ни пружија искрено гостопримство, зашто, како директен учесник во сите збиднувања, си дозволувам од името на членовите на фолклорниот ансамбл Тиквеш од се срце да им се заблагодарам.
На враќање кон хотелот искористивме прилика за заедничка фотографија и дојде време да се замине во центарот на Сараево, во просториите на еден од најдобрите фолклорни ансамбли во Босна и Херцеговина, културното уметничко друштво Баш Чаршија, каде беше предвидено да се одржи завршниот дел од меѓународниот фестивал на фолклорот Сараево 2005. Но пред тоа искористивме можност да присуствуваме на церемонијата по повод свеченото отварање на грандиозната скулптура Звезден пат, кој германскиот скулптор Хелмут Луц му е подари на градот Сараево. По тој повод беше изведен уметнички перформанс, а настапија и нашите пријатели од ансамблот Баш Чаршија и сето тоа во центарот на Сараево, во паркот Хастахан. Додека гледате инсерти од Сараево, Ноќе, како автор на овие емисии и директен учесник во работата на ансамблот Тиквеш и фестивалските случувања, и сакал да ги споменам имињата на луѓето кои покрај играорците и музичарите се најзаслужни за успешното представување на фестивалот во Сараево. Пред се, директорот на Кавадаречкиот дом на култура, господинот Александар Малинков, кој максимално професионално ги организираше подготовките за учество на фестивалот и ги обезбеди сите предуслови за успешна реализација на ова гостување. Во организацијата во рамките на своите можности му помогна авторот на овие емисии и Петре Ѓорџиев. За успешните кореографии се погрижи Илија Филов, а специјална благодарност упатуваме до долгогодишниот играорец Зоран Дамјановски, кој иако не беше со нас, без неговата камера и немаше да ги реализираме видеоматеријалите. Веќе сме во просториите на Баш Чаршија. Завршната вечер на 8-миот поред меѓународен фестивал на фолклорот Сараево 2005 започна вака.
И продолжи со песна и македонско оро од просторија во просторија се до појавувањето на директорот на фестивалот кој го објави крајот и спуштањето на фестивалската завеса. Заблагодарувајќи им се на сите ансамбли и учесници со пригодни зборови и фестивалски сувенири. Искористивме прилика и им поклонивме наши промотивни материјали и се разбира тиквешко вино на ансамблите од Португалија, Сенегал и Италија. Тоа беше тоа. Заврши успешното учество на фолклорниот ансамбл Тиквеш при Домот на културата од Кавадарци на 8-миот поред меѓународен фестивал на фолклорот Сараево 2005. Едно е најважно. Благодарејќи на кавадаречките играорци, Кавадарци има нови пријатели низ Европа и Африка. А последните мигови пак од завршната вечер изгледаа вака. Ви благодарам што одвоивте време да погледнете дел од успешното фестивалско представување на кавадаречките играорци во Сараево. И не заборавајте, ова се деца на кавадарци, најголемите културни амбасадори на нашиот град, членови на фолклорниот ансамбл Тиквеш, најуспешниот кавадаречки културен субјект кој се представил надвор од Македонија. Во деновите кои доаѓаат, бидете со нив.